проблемот уште поголем е. Што оваа мерка ја нуделе ВМРО ДПМН, ВМРО ДПМН, Боки Миле Левков. Еле, цело ВМРО, они ја промовираа у кратки видеа. Да, да. Миле Левков и Боки, а сега министерка не вика, веди, тие глупи се. Да ги видиме овие двајцава таленти шо вика у опозиција и шо вика денеска власт. Што предложивме? Намален ДДВ за електрична енергија и намалено ДДВ за набавка на основните прехранбени продукти кои што се наоѓаат на листата на потрошувачката кошница, односно она за што најмногу трошат граѓаните да биде ослободено од ДДВ. Власта без никакво размислување вчера на седница ги одби предлозите. Само да дојасниме, ако го прифатеа нашиот предлог, струјата ќе се намалеше за 13% по овој основ, а храната за 5% по овој основ. Но она кое што тие го предлагаат во така наречената даночна реформа е уште позагрижувачки. Од данокот на дадена вредност кој што е нивни предлог, над 4000 производи од прехранбениот спектар треба да бидат покачени за 5% веднаш. Од данокот на добивка даваат можност дискрециона на инспекторот од УЈП да казнува петкратно согласно неговото уверување и оној фамозен данок на солидарност. Ако сите крадат од своите буџети, ако сите штедат, тогаш треба да штеди и владата. Најмалку што може да направи е да се откаже од ДДВ-то за основните прехранбени продукти кога знаеме дека живееме во држава со цифрена инфлација и со најголем пораст на цените на храна. И тоа замислете, владата бара стопанството да биде солидарно, за таа да троши уште повеќе, а од друга страна го уништува спортот преку тоа што директно го менува системот на ваучери, со што ги обесхрабрува фирмите да спонзорираат во спортот и им го одзема основниот начин на финансирање на многу спортски федерации, спортски клубови и спортски работници. Ова... Чекај бе малце. Ова е ВМРУ опозиција. ВМРУ опозиција го нуди истото што сега сада само го нуди опозиција, намалување, односно укинување на ДДВ-то за основните прехрабрени продукти. И ВМРУ вика тоа е лош предлог. Па вие сте го нуделе пред година дена. Вие сте го нуделе пред година дена. Хајде да видиме и министерката за финанси што како реагираше која колегата Васко Попетрески у 360 и посочи дека истото го нудеше ВМРУ да помане. Хајде да видиме. За предлогот на СДСМ за укинување на ДДВ-то, они велат за околу 250 категории производи. И сега е многу интересно, нели, која ќе се види хронологијата на тоа кој што кога предлагал. Вашата партија во опозиција не еднаш неколку пати ја предлагала истата таа мерка. И сега велите не чини мерката. Не чини мерката. Знаете што, пак се враќаме на оно истиот момент во или мое размислување во кој момент ги предлагате работите. Дека Министерството за финансии направи анализа што би значело од 5% да се симнеме на нула и тоа е буквално беззначајно во моментот. Не е така како што зборуваат од СДСМ. Беззначајно е за значајно за буџетските приходи претпоставувам. Ниту за буџетските нема да нешто смени, но ниту за граѓаните. Некои 5 до 7 денари на дневно ќе имаат заштеда граѓаните. Ама па вака? Вака? Како со кошничките? Со кошничките е сосем друга намерата. По она и што јас го знам, и кој ќе дојде новогодишна кошничка, или не знам, великденска е полесно ми е за великденска, пошто не знам што би било за божикната, за великденската. Знаеме, не знам, јагнешко месо сите купуваат, па цената во тој период е енормно висока. Ке го регулира тој дел. Јајцата за Великден ги купуваме, па цените знаете како растат, па ќе направи. Значи, нешто сосем друго. За... Арце стои, тој малиот од десно подину да се извади од парламент и да се вработи некаде деца два на 20 години се животно во телја, ден работен страш нема. Нема 20 години, помладо лико изгледа. Се согласувам со Арце стои, не знам што работа донацијата, абе дајте ова слабо донаци, брат. Абе не им кажуваме на луѓето, стиснете лайк, споделете емисијата, предплатете се на каналот, стиснете да звончето за да не чекате со телефонот у рака ќе ви стигне нотификација. И споделете емисијата, тоа е многу важно. Кој може нека донира? Да направиме само мала, пошто Мичо си ги гледал видеа преско кога ги спремал, јас сега го гледам прв пат. Малце глуп. Види како министерката е управо. Да. Значи она е во право. Кога било управо? Не сега е во право. Она е сега во право. Ајде. Знаеш зашто е управо? Да ти слушам. Заради тоа што е
за доцната мерката. Сега е доцна. Добро. Заради тоа е управа. Проблемот е што ти кога ќе намалиш од 5 на 0 или од 18 на 10, ти тоа треба да го направиш за цела година. Тоа треба да биде мерка од годишна за да имаш некаков ефект. Вака немаш никаков ефект. Дополнително, ако ти на сите прехранбени продукти го намалиш од 5 на 0% или од 18 на 10%, ти не ствараш подобри услови за домашната економија, за домашното производство. Проблемот уште поголем е, што оваа мерка ја нуделе ВМРО-ДПМНЕ, ВМРО-ДПМНЕ, Бок и Миле Левков. Еле, цело ВМРО, они ја промовираа у кратки видеа. Да, да. Миле Левков и Боки, а сега министерка ми вика, веди, тие глупи се. Не ги слушени, тие маци се глупи. Човека 5 денари на ден ке заштедеа граѓаните. Па значи ВМРО нудила мерка со која што 5 денари на ден ке заштедеа граѓаните. Значи ние друг... Не согласувам, поише мислам дека ке заштедеат граѓаните, затоа што шо со оваа кошничка во есенска, ај каже, 1000 денари. Ајде бе на 100 денари, на 100 денари 5% дано. 5% да, но ке 5 денари. 5 денари? Да. Толку ке заштеди? Значи, да, ама толку го намали они бурекот за 5 денари. Да. Лебо за кого го намали? За 3 денари. Поздрав од Райден Швейцарија, поздрав брат, фала на донацијата. Лебо за 3 денари го намали. И сега види, и сега излага, млекото не знам, за, излага за 5. Министеркава и со право вика, не, види, тоа глупи са малце. Ама она вика и кошничката дека е глупа. Па, ама е! И е, и управо. Ама е! И знаеш дека не коментираш у емисијата. Вика, сега они има тамо вика одредени кругови, него исеков тој дел. Сега да не спамаме, има одредени кругови кои што сакаат да ги представат нашите различни ставови со премиерот како основа за кавга. Мисли на нас, пошто ние бевме единствени што ги потенциравме различните ставови и кажавме дека е она управо. И вика, но премиерот Христијан Мицкоски имал огромен демократски капацитет како никој премиер до сега и бил спремен да прифати различни размислувања и критики. Еве ние знаеме. Особено заради тоа што ти мораше да го кажеш ова, да. Тоа произлага од демократскиот капацитет на Мицкоски. Чим си морала да го кажеш ова? Веројатно ти кажале на со демократски капацитет ти кажале ова да идеш да кажеш вака и вака, иначе вака и вака. Ама тоа е демократски. Види. Разбира на и финанси и економија, ама разбираш и Ставрески и косата му падна. Како нараш што два пати на ден у кафич такви мерки може само да политички поени замојување да се кое секоја ништо не да смени. Така е. А друго е ти за македонските само за производите за прехранбени, произведени во Македонија, да ги укинеш или намалиш да носите, тоа е друга приказна. Таа има повеќе кратни бенефити. Прво има на цената, што ќе ја плакеат потрошувачите, второ има на конкурентността, значи кога ќе ја зголеми продажбата на фирмите, значи оние што прават, произведуваат домашно. Да. Значи тоа е повеќе кратен бенефит. Ке се намали увозот, а ке се зголеми домашната економија. И тоа е многу поедноставно мешка да се направи. И поедноставно да се следи. Ова со маржите, тоа го објаснуваше патем и министерката на таа пресконференција, е многу комплицирано за следење. Ти не можеш, треба секојдневно да имаш систем кој што ќе прати, не знам, 500 производи, која им е набавната цена и која им е цената со изцарината рова и така, значи тоа е премногу комплицирано. Ова беше многу поедноставно како предлог и ВМРО-ДПМНЕ го нудело. Ама ние и сега ВМРО-ДПМНЕ вика глупо е. Не. Ја ти гарантирам дека ова наша Америка, ова што го предлагаме ние, они ќе го стават увакво. Ја ти гарантирам дека ќе го прифатат. И дај Боже да го прифатат. Боље. Остане ќе заживи и домашно стопанство и граѓаните ќе збориме, значи народот ќе си има и поевтино домашно. Да. Ќе си купува ем домашните фирми ќе имаат поголем ќар. Да. Ем ќе се намали увоз. Така е. Али нека ја прифатат, да. Ама гледаат. Гледаат многу и тоа ми беше многу индикативно. И сега ние сварно... И види, има некои луѓе у ВМРО да помене, од Октелново, редко, еден двајца, кои што... Се окей. Редко, ама окей се.
Ја баке кажам од прв ден кажав кога го стоја. Абе добро се, значи, за коце еве, за коце. Ништо сам ја немам контакт со немам причина зашо го коце. Што е годен работник. Женава е окей. А другото е мислам дека и они ќе се трнат. Веруваме брат. Нема да издржат овие. Овие луѓе се попаметни малце. Они нема да издржат вакви глупости. Тоа е. Ретко, па ретко, брат. Мечка с големоњето на платите за таа мерка или не се кажува за тоа? Шобра с големоњето на платите? Па они не зборат се с големоњето на платите? Они се викаат, нема пари. Закон. Да. Види. Наредната година ќе биде многу тешка. Мислам, зборам од и од финансиски и од Аце Вентуровски, ајде сега што се окей, нека дојде тоа емисија. Абе кој сака нека дојде, окей. Абе сиде нека дојде, кој сака нека дојде. Се плаша да се соочат со фактите и тоа е тоа. Еве, сега ќе видиме факти. Ама не може да дојде брат, Боки нема да ти дојде. Миле Левков нема да ти дојде. Миле Левков се крие моментално зрно сила. Ја мислам дека има и голем дел од луѓето на кои што не им дозволуваат да дојдат кај нас. Ама они имаат генерална политика на партија. Да, да, генерална политика. Да, и, да не доаѓа. И слепо ја следат и тоа е, тоа има многу голема грешка. Многу голема грешка. ВМРО тоа го правеше и во претходниот мандат кога беше премиер Никола Груевски, значи непојавувањето на медиуми и непојавувањето на дебати затоа што не можат они во моментов, не знам, да дебатираат со некој од СДСМ или премногу е рано. Прашени со левица. Треба да се соочат со фактите кои што ги презентираме ние туку во емисијава. Мечка, зошто го кријат Ставрески? Не го кријат Ставрески, Ставрески не сака медиумска. Како беше она, дали го кријат или го... Каде е тој кој што е пуштен, а уствари е скриен, да. Дали го чуваат или го... Не знам што. Баш преска читав еден текст дека Ставрески и она Војнович, како беше? Со хидроцентралите, да, бе, да. Дека потенцијално ги спремаат за НБРМ. Ставревски е далеку подобра варијанта. Замисли, возрасен си и некој не ти дозволува нешто. Замисли, брат. Тоа е овие се, политичка бе, партија у... Ама овие се, како да ти кажа, Севержистан. Они се... Полтрони. Полтронизам.